Ова е говор на професор кој што се надева дека со половични информации ќе успее учениците да ги држи без информации. Тоа ви е врз база на проценка на БДП која што нема да ја оствари. Во апсолутна смисла, долгот е поголем. А вие дојдовте на власт со ветување дека ќе го намалите. Во меѓувреме, ги зголемувате непродуктивните трошоци, ги намалувате капиталните расходи и ги зголемувате давачките на држава, на граѓаните спрема државата. Тоа не е добро. Тоа не е добро. Какви бројки да вртите, тоа не е добро. Сите извештаи на ММФ, на Светска банка, на Форбс денеска, што ви го кажа господинот Цуклев, не одат во ваша полза. Немаме лоша намера. Финансиите и економијата не треба да бидат дневна политика. Немаме лоша намера. Ни ја, ни Цуклев, ни Илиовски, ни Кузмановска, ни другите колеги кои што се поактивни во оваа област. Проблемот е тоа што вие не сакате да слушате.